Добре дојдовте. Да си кажеме денеска за железницата. Многу ми навелат дека таа е огледало на државата. Бавна, неефикасна, со мал број на операции и превезени патници. Од година во година се позапустена и се подлабоко во долгови. Во таква ситуација убаво прозвучи веста дека ќе се гради брза пруга, односно најавата дека се обезбедени средства околу 2,5 милијарди евра за изградба на брза пруга за час и половина до Солун во модерни брзи возови. На тоа се надоврзува и проектот Градски воз кој треба да го олесни, односно да биде делумно решение на градскиот превоз, на јавниот градски превоз во Скопје. На оваа тема денеска да си кажеме со Никола Димитровски, поранешен директор на Македонски железници, и Дејан Трпевски, сообраќајен инженер. Добре дојдовте во студиото на Телмо. Благодарам на поканата. На почеток, како ви звучи најавата за брза пруга и претходно за Градски воз? Нешто што се најавува како мега проект на актуелната влада, нешто што треба да се реализира во наредните години. Да. Убава тема. Во секој случај, од кои причини? Затоа што Македонија не е и не може да биде исклучена од еден коридор 10, кој што е практично европски коридор. Доколку сакаме да бидеме во текст со се оно што случува во Европа, логично е инфраструктурно да можеме да одговориме на оно што е предизвик или барање на економијата, стопанството, транспортот. Тоа значи дека тој коридор 10, кој што почнува од Унгарија, врска има и со Австрија, Србија, Грција исто така има иницијативи и активности, нема никаква логика да Македонија остане надвор од ова како голем проект. Не во таа смисла, прашањето повеќе беше во смисла на тоа за проектот брза пруга се зборува односно тој е жив од 1978 година. Што оваа најава ги прави различни сите оние досега најави? Дали тоа значи британскиот кредит, на некој начин таа финансиска конструкција што е во најава дека е обезбедена, или пак нешто друго? Имаме ли право да бидеме оптимисти или јавноста со право и сега е скептик кога станува збор за вакви мегапроекти со оглед на, ајде да речам, човечкиот па и технички капацитет да реализираме вакви грандиозни дела? Има ли Македонија според вас Трпевски капацитет да го реализирава? Па Македонија како држава за целосна реализација на еден ваков проект мислам дека нема доволно капацитет. За реализација на еден ваков капацитет ќе мора да бидат ангажирани странски фирми, значи професионални компании кои што работат на изработка на вакви проекти. За делот на брзата пруга мислам дека немаме ни технологија која што би употребиле, значи се мора да увеземе, се мора да биде купено од странство. Во делот на градската железница тоа е сосема друго прашање, каде што постоечката инфраструктура која што е неискористена во овој момент би можела да се стави во функција на граѓаните на град Скопје, и тоа е многу поизвесен проект кој што може да се реализира со многу помали финансиски средства и за кој што генерално имаме изградена инфраструктура. Така да во тој поглед мислам дека е поверојатно тој проект да се реализира многу побрзо. Во делот на брзата пруга мислам дека ќе потрае долг низ на години додека дојдеме до конечна реализација или пуштање на било какво функционално решение од тој дел на брзата пруга. Надлежните вице-премиерот Николовски вели 3 до 5 години за реализација. За 2 до 3 години ќе се реконструира целата делница од Табановци до Гевгелија, постоечката, а за 5 години да се видат резултати и за брзата пруга. Димитровски, вие верувате ли во капацитетот на надлежните институции да го истуркаат проектот, да се изменаџира? Трпевски вели ќе ангажираме компанија од надвор, што и не мора да биде пречка, меѓутоа дали како генерално зборувам, како менталитет, како држава, како луѓе, како човечки потенцијал и како технички потенцијал, имаме сила да го ставиме ова, да го од идеја да го пренесеме во пракса, да го реализираме? Голем предизвик е во секој случај. Мислам, тука нема што. Само малку би ја модифицирал, да речеме, би го модифицирал гледањето на капацитет и се она што не очекува. Значи, ја се надевам и веројатно Министерството за транспорт, инфраструктура, компаниите веќе се во некоја фаза на, би рекол, подготовка и програма и план за создавање на една структура, би рекол, која што би била одговорна и задолжена за овие два проекта. Јас условно би ги издвоил овие два, да има посебно тело за локалниот сообраќај и посебно на голема структура за пратење на
овој проект за брза пруга од 160 км на саат. Тоа брза пруга е малку релативно. Во Европа кој се каже брза пруга се мисли од 200 км нагоре. А оваа наша во однос на СЕО и во однос на многу елементи 160 км на саат е рационално, оптимално и единствено корисно и потребно решение. Секоја брзина поголема од 160 км енормно ги зголемува цените на превоз, цените на изградба, затоа што технологијата за 200 км на саат е сосем друга. Значи, сите системи, сигнализација, комуникација, долен строј, горен строј, све е апсолутно на 2 степена над она што е за 160 км на саат. А ако земеме споредба од граница од Табановци до Гевгелија, разликата меѓу 160 км на саат и 200 км на саат, тоа ќе биде негде 10 на 15 минути. А цената на изградба за 200 км и 160 км, па сигурно ќе биде близко до 2 пати повисоко од дали ќе се возиме. Се уште нема физибилити студија која треба да ги утврди сите детали, меѓутоа според најавите што досега ги чувме од човекот кој го турка целиот процес, вели брзата пруга која во патничкиот сообраќај се движи од 160 до 200 км на час, а во карго превозот максималната брзина ќе биде до 120 км на час. Тука е предноста на 160 км на час. Истата пруга која што ќе се изгради за 160 км на сат може да се користи за товарен превоз за 120 км на сат. Без било каква модификација или специјалност. Ако вие возите патнички сообраќај за 200 км на час, на таа пруга не може да иде товарен воз со 120 км. Што значи, вие ќе мора да правите една двоколосечна пруга за 200 км на сат и друга за товарен, што е апсурд. Што значи дека единствено решение е 160 км на саат, брзината 160 км за кратко расстојание. Македонија 180 км, може да и помалку ќе биде ако е директен транзит, а не 220 колку што е сега. Ајде малку на почетокот околу градскиот воз, па потоа ќе се вратиме на брзата пруга. Градскиот воз, за кој е веќе изработена проект, за кого е веќе изработена и физибилити студија, покажува дека тој би бил неисплатлив ако се остави без субвенции од страна на државата или на градските власти, меѓутоа дека ќе придонесе за значително олеснување, односно ќе биде голем удел во решението на јавниот градски превоз во Скопје. Се согласувате ли со таквата оценка? Дека ќе го забрза времето на патување од еден крај на друг крај на градот, дека ќе го намали обемот на сообраќај внатре, бројот на автомобили? Вака сега. Студијата немав прилика да видам, не знам што е сработено, што е направено и кои се заклучоците од самата студија. Идејата за градски воз, односно градска и приградска железница не е од сега, таа е повеќе од 30 години стара. Додека студирав на Сообраќајниот факултет во Белград, по еден предмет имаше проектни задачи, па ја бирав проектна задача според она што мене ми одговараше. Проектната задача моја беше токму градски воз за градот Скопје. Ова е работено пред 25 години со тие минималистички податоци кои што тогаш беа, од тогаш до сега се направени многу големи промени, така да тоа што е тогаш работено во тој проект сега нема некоја голема вредност затоа што се направени огромни измени во градот, населението е многократно зголемено тогаш. Ваквиот проект многу ќе го забрза сообраќајот. Треба да доведе до намалување на гужвите во градската средина, до намалување на загадувањето. Меѓутоа има тука неколку проблеми кои што мора да ќе произлезат од ваквото решение. Прво мора да се направи реорганизација на јавното сообраќајно претпријатие, сега не знам што е во студијата ставено, меѓутоа она видување што тогаш наше беше, дека мора да имаме неколку локални хабови во градот, железничката станица Скопје да биде главниот хаб, Драчево бил еден хаб, Ѓорче Петров втор хаб, Скопје Север и Линден Миладиновци, да, и Линден Миладиновци третиот хаб, Скопје Север четвртиот хаб. Автобускиот превоз би требало да го врши превозот локално, значи од околината до хабовите и од хабовите до крајната дестинација. Линии како што е двојка, петка, таквите линии би требало да се укинат. Значи нема да имате ви од Драчево 41 автобус до центарот. Тоа е веќе голема промена во начинот на функционирање на луѓето и луѓето треба да се навикнат на тоа. Голем проблем е што градот Скопје има огромен број на возила. Луѓето се навикнати на возила. Треба да ги демотивирате од користењето на возилата. Сега проблемот е
што за овој проект да успее мора да се интервенира во два правци. Еден правец е мотивација на населението да ги користи услугите на ваквиот систем, а другиот аспект е демотивација на населението да ги користи оние традиционални системи на превоз. Генерално гледано, мислам дека овој проект може да има исплатливост и без интервенција на државата, меѓутоа, ако се гледа низ призмата на заштеда на енергија на ниво на држава, заштеда во поглед на загадувањето, значи сите оние други нус производи што се од ваквиот систем кој што сега го имаме, ако се стават во функција на пресметката за исплатливоста, ќе се дојде до заклучок дека овој систем би се исплатело да се воведе, затоа што немаме многу голема потреба од финансии во изградба на инфраструктурни капацитети. Да, ќе треба да се направат пристапни патишта до железничките станици, терминали и такви работи, да се направи организација. Меѓутоа, од аспект на изградба на колосеци, пруги и такви работи немаме некоја голема потреба да се инвестира во тој дел. Да, ќе треба да се направат стојалишта на трешниците и работи, меѓутоа тоа не кошта милиарди, тоа кошта мала сума на пари. Да, во секој случај резимето е дека градскиот воз е многу поедноставен од овој другиот проект. Тоа ни е единствено нешто што можеме да го направиме за да овој хаос во превозот го редуцираме. Значи немаме други опции во овој момент. Трамвајот е многу скапа инвестиција, тролејбусот е една инвестиција која што пак го менува автобусот, меѓутоа гужвата не ја намалува. Работата е да се дислоцира превозот од сообраќајниците, да се префрли на колосек каде што немаме колизија со другите видови на сообраќај. Нема семафори, нема Да, и во догледно време градскиот воз да стане сериозна конкуренција на автомобилскиот превоз, односно на приватните автомобили. Да. Господин Димитровски, македонската железница, која е јавно предпријатие, која некогаш го предводевте, потоа се подели на две, македонски железници инфраструктура и македонски железници транспорт. Во овој нов милениум, во 2000-та година, неколку години по самостојувањето, влезе со многу предизвици. Уште тогаш пругите бараа, очекуваа реновирање, имавме стар возен парк кој со време почна да откажува, па е голем дел од тоа е неупотреблив денес, превработеност, бројни штрајкови, од години во години се поголеми долгови. Во меѓувреме само еднаш беа набавени нови во 2015-та и денес се тие актуелни неколку композиции, неколку локомотиви, зборувам за оние кинеските. Реформите останаа на хартија, либерализацијата беше процес кој беше тргни застани, па сега од минатата година го смени и законот. Меѓутоа генерално во оваа слика бевте и вие внатре функциониравте, само како дополнителна провокација за вас пред да ви дадам збор. 2023 предпријатието ја заврши со долг, односно двете компании со 105 милиони евра загуба. Страшно. Многу милиони, десетици, стотици се одлеа низ годиниве како субвенции, како прикрпување на нештата. Може би со тие пари можеше да се направи нешто посериозно, но така е како што е сега. Има ли надеж? Минатиот пат кога ми бевте гостин ве прашав како ги гледате македонски железници по 5 до 10 години, не бевте голем оптимист. Дали најавата за брза пруга сега ја менува сликата и го менува и кај вас очекувањето, перцепцијата? Вака, потенцијалот на македонски железници, пред се инфраструктура, затоа што од неа зависи се. Вие може да купите воз нов, на лизинг, секонд хенд, како и да е, но за пруга треба време. Ова се реша ад хок, со пари, а за пругата не се реша сам со пари, треба и време. Што значи дека во изминатиот период имаме неколку периоди, да речем, на состојба во македонски железници. Имаше периоди кај што загубите беа, да речеме, дали 5, дали 10 милиони евра, некогаш и на ивица. Но оваа бројка, оваа сума кажува многу. Податок не е ова врзано со политика, него чиста статистика. Изминат не многу долг период, наеднаш обемот на превоз во товарниот сообраќај се зголемува, од некаде дојдоа неколку локомотиви, почна товарниот сообраќај да функционира. Претходно беше една-две локомотиви, по моје сеќавање се чекаше по 4-5 сати да се ослободи една локомотива од двете, за да може товарен воз да се однесе од граница до граница, а во исто време наместо да се вози за 4 сата, се возеше 5 или 6 заради состојба на пруга, што кажува дека нешто може да се смени со релативно многу залагање и малку пари во однос на онаа како што е сега. А за она како треба да биде и како сакаме, визави новите кредити што се
А за реализација мислам дека тоа е единствено решение кое што земја може да ја стави на мапата на транспортни, да речам, добри системи за железница, кој што е неопходен. Железничкиот сообраќај спомна идеја. Значи, во однос на капацитет е неспоредлив со патнички, било кои автомобили и камиони. Во однос на точност, од точка А до точка Б, апсолутно не зависи од семафори, не зависи доколку функционира инфраструктурата, што не е проблем ако е така како што треба. Загадување, бучава, се она загадувањето. Ево еден пример. Во центар живеат 40 и нешто илјади жители. Имаме по 600 возила на 1000 жители во центар. Може да замислите? На 1000 жители во центар постојат 600 возила. Тие 600 возила треба да имат паркинг. Кој ќе излезат од таму треба низ центарот да поминат. Значи, што се случува? Дејан што спомна е апсолутно за поддржување како проект, да се концентрираме да извадиме максимум. Во тој проект апсолутно може и треба да се вклучат луѓе експерти од железницата. И тука имам една идеја. Во овој момент, верувам дека се размислува и се работи на тоа поле. Надлежните, спомнав преска, и Министерството, и инфраструктурната компанија, треба подхитно, од утре, од задутре, овие студенти, што се додипломски последна година или на постдипломски студии на Сообраќајниот факултет во Скопје, на областа железници, од утре да бидат вработени во македонски железници под било каков договор. Да тие практично бидат од утре ангажирани, затоа што за година или две, кога ќе почне она фул, да може, ако не друго, првите 2 години да учат, последните години да преземат дел од она што ги чека. Второ, уште малку. Низ Европа имаме ние наши инженери, железничари, кои што работат за други железници. Ако направиме споредба колку беше платата, беа објавени податоците, бехте Ленка, 20-30 илјади месечно, не знам зашто. Овие инженери наши, македонци, што работат низ Европа во железнички компании, ако им понудиме соответно, не мора 20.000, сигурно помалку од странците, ќе дојдат и квалитетно може да се вклучат. Значи, една идеја, еве вака, ако некој размислува, да може да се помогнеме. Ајде вака, повторно околу бројките. Во 2011-та македонски железници превезла 1,5 милиони патници годишно, превезувале, сега превезуваат под половина милион. Падната е бројката 2022 на 400.000 годишно, со воз се вози само нешто мора, односно нема како, веројатно поинаку. Предпријатијата две имаат јавни во државна сопственост околу 1600 вработени, притоа имаат 20 на директори, што секторски, што надзорен одбор, што управен одбор, и сега е така. Ја видов сликата, 7 менаџерски тим има во македонски железници транспорт, во инфраструктура има управен одбор од 6 мина и тројца се во надзорен одбор. Чуму толку директори не знам, а и самите велат имаат превработеност во делот на правници, референти, а им недостигаат оперативци. Признаваат, но ете така е како што е, веројатно пак и тоа е резултат на политиката. Калкулациите дека поради подемот на пристаништата во Грција, Переја, Солун, Александрополис, Кавала, капацитет има македонски железници годишно да заработува, да носи прилив девизен од 120 на милиони евра годишно. Дали е оваа математика реална или повеќе низ политичка калкулација, како би сакале да биде и да видиме? Што велат бројките од ваше време? Колку директори имаше во ваше време? Вака ли беше и тогаш? Вака ќе ви кажам, во македонски железници како цела беа 7 помошници директори. Значи, она структура се покрие. Беа за инфраструктура, за правни работи, економски работи, комерцијала беше, финансово оделение, сигнализација и телекомуникации, сообраќај обавезно помошник директор, и тоа беше се. Од тука надоле секој од нив имаше свој ресор, одговараше за тој ресор и бевме, да речеме, еден тим кој што имаше резултат значаен. Во моментот кога се подели инфраструктура и транспорт, тоа е август месец 2007 година, македонски железници имаше 3 милиони евра на жиро сметката, слободни пари. Во меѓувреме исплатени сите плати, се плаќаат 2 сметки за електрична енергија кои што беа заостанати на ЕВН, на МЕПСО исто така по 2 сметки, за да не ни калкулираат камати, се согласија и ЕВН и МЕПСО.
Во меѓувреме Колска Велес почна да ги сервисира нашите вагони, а ремонт на пруги добиваше исто плата од железници. Имавме 3 милиони евра плюс. И 1 милион заработени, кои што после 10 на дена требаше да дојдат на сметка на железници. Се подвоивме инфраструктура и транспорт, си помина они во секој во својата област. Јас по одлука замина во друга, да речеме, друга работа, друго работно место. И сметам дека денеска, тоа беше еден период кога се уште малку се живна железничкиот сообраќај и нашата политика во однос на комитентите и комерцијалата ја заостривме до крај и успеавме да акумулираме доста средства кои што беа слободни да ние предвидуваме од текот на годината или се зависи од менаџментот. Тука нема дилема. За големи фирми. Трбевски како сообраќајен инженер да тераме два проекти истовремено, реконструкција на постоечка пруга и изградба на нова. Веројатно и трасата би била малку различна. Вице-премиерот Николовски вели таа би тргала од Куманово преку Свети Никола Штип, Радовиш, Струмица, па потоа би се поврзала кај Мировци, кај Гевгелија до Солун, а постоечката би останала таму каде што е, само со... Пруга не можете сега да направите ако ја само реконструирате, да направите да биде за брзина 160 км на сат. Значи, тука мора да има изместување на трасите дефинитивно. А тоа се големи зафати и големи финансиски средства се во тој дел. Ако направите оваа пруга сегашна што е траса за 160 км на сат, тоа не ја гледаме поентата да правите пруга од другата страна на друго место пак за 160 км на сат. Самото барање за километри на сат, товарниот сообраќај 120 км на сат може да оди, ама само празни вагони. Товарено бруто со 120 не може да ни еден вагон во Македонија не е способен. Може ли товарени патнички сообраќаи да се балансираат на иста пруга? На иста пруга не е проблемот да се балансираат. Може би затоа се оди на варијанта реконструкција на постоечката да остане затоварен, а ова за патнички или обратно? Тоа е голем луксус како држава, мислам дека не може да си го дозволиме. Значи премногу е скапо тоа една пруга растојание каде што имате брзи пруги. Ние сме фрагментирано подрачје Балканот, значи имаме многу граници. Чекањето на граници е голем проблем. Патувањето на луѓето е претежно ако не иде со кола, оди тогаш со авион. Значи, не знам каде ќе се најдат толку патници за да го покриеме, да покриеме оправданоста за патнички сообраќај со 160 км на сат. Имате сега Србите направија Белград, Нови Сад, да, ама Белград, Нови Сад се два големи града кои што секојдневно имаат голема фреквенција на патување меѓу себе. И тука имате економска оправданост. Ние каде? Од Скопје до што? До Велес? До Велес не може да се движи со 160 км. Добре, Словенија е слична по димензии на нас. Словенците годишно провезуваат словенски железници, 15 милиони патници, имаат околу 6.000 вработени. Ние имаме 1.600, превезуваме годишно под 400.000 патници, ниво на искористеност на македонски железници. Или Скопје Врање па додиме у Лидл, сега Лидл ќе отварат овде па нема да се одини за тоа. Или Скопје Солун додиме на туристички само, ама туристички нема да биде 12 месеци во годината, ќе биде само одредени месеци. Така да ова инсистирање на 160 км на час мене повеќе ми личи на политичка одлука донесена од некои кругови од надвор, каде што таа пруга е потребна повеќе за потребите на јужното крило на НАТО, отколку за потребите на нашава држава, како индустрија, како граѓани на оваа држава. Така да тоа е, мислам, повеќе политичко инсистирање на... Во секој случај би имала бенефит државата, иако е мотивот таков. Секако би имала бенефит државата, меѓутоа товарниот сообраќај од брзина 160 км на сат нема да има голем бенефит, затоа што товарните вагони во товарена состојба може да се движат со максимум 100 км на сат, во празна состојба 120 км на сат. Така да 160 км на сат за товарен сообраќај не игра голема улога. Иде поможно за 160, нека биде низ Грдаличка клисура и 120, меѓутоа испод 160 км го деградира проект. Вие навлегувате многу во детали, генералното прашање како заклучок, мораме завршки зборови кусо само со една реченица. Дали по 5 години ќе можеме да ги уживаме плодовите на брза железница и на градски воз кој ќе го олесни движењето низ Скопје? Ако го земеме во предвид искуството досега од изградба на пругите во Македонија, пругата за Бугарија не за 5, за 50 години не може да имаме брза пруга во Македонија. Димитровски, дали сте вие поголем оптимист? За ова во град Скопје, доколку се направи соодветен тим, мислам дека многу брзо ќе може да се направи. Инфраструктурата е готова, организација треба и ќе диши градов. Од Зелениково до Скопје, све тоа нема веќе да оди со кола. И сите приградски, што се Миладиновци и Волково. Но за оваа 160 км на сат, се уште да речеме, нема доволно податоци околу
поставеноста на целиот проект, но најважно е таму организирање на тело кое уште денес, вчера, со една добра структура, голем тим, што ќе води ова. Не само на странци. Тука веднаш се оградува. Значи, мора да направиме наш тим во име на инвеститорот, државата, владата, инфраструктура, кои што заедно со странците ќе се почитуваат нивните стандарди, но и нашата маленкост, она што го знаеме, да биде инволвирано и да биде еден вид едно око плюс во реализација на целиот проект. Ке можеме ако се организираме многу. Димитровски Трбовски, благодарам многу за гостувањето во Да си кажеме денеска. Благодарам за поканата.